Добро вечер со Топ тема на телевизија Тилма и денеска прашања за дебата се зошто изгледа значењето на Државната комисија за спречување на корупција. Дали новите антикорупционери ќе бидат активни или ќе го завршат мандатот во сенка? Може ли ова тело да поведе постапка по наводите од испуканите бомби од опозицијата? На овие прашања вечерва со мене во студиото се господинот Војче Зафировски, председател на антикорупцијската комисија и член неизин. Беше во период од 2011 до 2013, председател од 2011 до 2012 година. Госпогица Илина Мангова, автор на студијата «Дали антикорупцијскиот модел носи резултати во Република Македонија?» Ќе видиме како ќе одговорите на ова прашање на истекот на емисијата. Господино Драган Малиновски, кој е сега адвокат, исто така поранешен председател на антикорупцијската комисија. Вие бевте во првиот состав од 2002 до 2007, а председател во 2005 година. Ви благодарам на сите што учествувате во оваа дебата. Морам да признам дека ваши колеги кои до вчера беа дел од антикорупцијската комисија не сакаат да земат учество во оваа дебата. Се надевам дека нивните колеги кои сега стапуваат од денеска на таа функција ќе бидат потранспарентни и токму тоа ни е повод за вечерашната дебата, денешниот избор на новите членови на антикорупцијската комисија. Господине Зафировски, ги познавате ли луѓето кои чии имиња ги слушнавте лично или професионално? Лично ги знам, меѓутоа не сум имал можност професионално да комуницирам со нив. Дали вие, госпогица Мангова, сте слушнале за нив, ги познавате или во текот на вашата работа како активисти во невладиниот сектор и во истражувачките ваши работи за антикорупцијска комисија сте ги сретнале како активисти макар? Не ги познавам, не сум ги слушнала нивните имиња, така што ќе треба до сега до прва да се докажуваат на полето на антикорупција. Господине Малиновски, може би имате вие и колеги адвокати меѓу нив, меѓутоа дали ги познавате како луѓе кои се борат против корупција, како активисти или воопшто приватно само ги познавате? За жал не ги познавам ниту приватно, ниту професионално, а особено не ми е познат и нивниот досегашен ангажман или постигнати резултати во антикорупцијската сфера, така да на вистина, ниту оние што останаа во комисијата, ниту овие новите петмина ми се познати, така да ете, една енигма за сите нас овде. За почеток на дебатата, еве како беа денеска избрани членовите на антикорупцијската комисија и да слушнеме кои се тие. Адвокатите Горан Миленков и Најдо Спасевски, правниците Сузана Таскова Джикотарева и Жаклина Дамческа и економистот Игор Тантуровски се новите членови на антикорупцијската комисија. Од претходниот состав остануваат економистите Сейди Халили и Фарија Алиу. Старите членови ќе внесат искуство, а новите елан, образложи комисијата за избори и именувања како предлагач. Сите се неунейм, рече Солза Грчева и изрази недоверба дека ова ќе стане независно тело за борба против корупцијата. Во условите не чув најбитниот услов да бидат независни, партиски независни, да се луѓе без книжка, без досие партиско. Како тие можат да се борат со корупција, бидувајки барем половината од нив, ако не и сите, дел од државните служби. И тоа директно од волонтери во советници во Министерство за правда. Дали во нечие CV можете од 59 луѓе да селектирате некој чие што знаење и вештини се сведува на Internet Explorer и Mozilla Firefox? Другите две независни пратенички сметаат дека оваа комисија треба да се укине, бидејќи не покажува никакви резултати и се занимава само со споредни работи. Најверојатно некои работи треба и да завршат, што е можно поскриено, да се стават под тепих проблемите, наместо да се решаваат, да се решат од проблемот, гледаат. Тоа го прави ова антикорупцијска комисија. Токму поради ова, реков, сепак останувам на ставот, дека веќе крајно време е да се укини оваа комисија и ако ништо повеќе, да се заштедат 7 плати. Кадровските решенија на ВМРО-ДПМН даваат резултати, реагираше Зоран Илиоски. Доказ за тоа според него е што во 2006 перцепцијата на корупцијата имаше индекс 105, а сега е спуштена на 67. Оваа комисија не е суд. Оваа комисија не е извршно тело. Оваа комисија игра улога на превентивна комисија, тоест тело кое што
ќе се потруди да можностите за корупција во оваа наша држава бидат намалени, а не да ги казнува ако нешто најди. Судот е тој што казнува. Скандалозно е што од 228 случаи што ги истражувала комисијата, само 7 се прифатени од обвинителството, а никој не е казнет, велат од ДУИ. Оваа владеачка партија бара во иднина комисијата заедно со судовите и со обвинителството целосно да се соочи со предизвиците во согласно со укажувањата на Брисел. Еве вака помина денешната дебата во однос на изборот на новите членови на антикорупцијската комисија. Господине Малиновски, со оглед на тоа што вие бевте во првиот состав кога се основаше, да речеме, антикорупцијската комисија, што верувавте, да речеме, 10 години, 15 години подоцна, што ќе биде од тоа тело и колку ќе биде тело кое ќе биде со авторитет и навистина кога ќе бидат членовите во неизе или случаите што ќе ги работи ќе бидат респектабилни, очекувавте ли вакво нешто? Да бидам искрен, не можев да предпоставам ниту како ќе се одвива нашиот мандат, нити мандатите на следните комисии кои доаѓа. Оно што во што ние, не само јас, него сите како членови на тој прв состав од комисијата верувавме, беа принципите во на кои ги поставивме, односно базичните принципи на кои ја поставивме работата. А тоа беше дека мораме да бидеме доследни во напорите за градење на антикорупцијски политики, мораме да бидеме резистентни на влијанијата врз нас и да бидам искрен, моравме да бидеме начисто дека треба да бидеме отпорни пред се кон оние од кои сме избрани и именувани. Знаете, во денешно време очигледно дека тоа е најголемиот проблем. Сите си имаме чувство дека треба да бидеме должни кон оној што некаде не поставил и не именувал, не избрал и така натака. Значи, ние во старт расчистивме со тие релации и мислам дека мандатот како се одвиваше, успеавте дека да одолеете на предизвиците. Па тоа е мој личен впечаток, јавноста нека суди за во понатамошниот период. Господин Зафировски, дело за белишките на пратениците, денеска проопозиционно настроени беше дека доаѓаат луѓе кои што работеле во државната администрација. И вие дојдовте во антикорупцијската комисија како човек кој работеше во МВР. Меѓутоа колку тоа има врска? Еве господинот Малиновски кажа, можеби некој се чувствува должен кон тие што го избрале, можеби некој потекнува од одредена институција, па мисли дека треба да биде благонаклонет кон власта и слично. Имаше ли ве лично за вас врска тоа и како вие успевавте да одолеете на притисоците? Мислам дека тоа што работе во државната администрација, што работе конкретно во Министерството за внатрешни работи, што цел живот го посветив на полициската работа, многу ми помогна да се снајдам во на море од проблеми и да се снајдам во предизвиците кои стоја пред Државната комисија за спречување на корупцијата во периодот кога јас бев поставен за председател на Државната комисија за спречување на корупцијата. Факт е, ова што господинот Малиновски го спомна, секој на некаков начин настојува да го исползува тоа што, еве, сте работеле во Државната администрација, па неизвесен начин да влијае на одредени решенија. Меѓутоа, мислам дека прашањето е всушност колку лицата што се поставуваат на овие места во Државната комисија за спречување на корупцијата поседуваат личен интегритет. Прашањето на личниот интегритет е основното. Ако човек има интегритет, не е проблем да се справи со замолниците странично кои доаѓаат, со... А има такви замолници и притисоци? Не ги доживувам јас како притисоци, да. Ке замолат, да кажеме во сред избори, дајте да видиме овој случај, да го актуализираме, да го отвориме. Меѓутоа, за време на избори, може да се провери слободно, во 2011-та, ниту еден крупен случај не беше отворен, а не беше отворен токму од причина што настојувавме да бидеме непристрасни. Барем за време на изборите, да не влијаеме со одредени потези кои можат да имаат некаков
некакво влијание и врз електоратот. Мангова, со оглед на тоа што се наметна авторитетот сега како еден од клучните работи кои што треба да ги поседува антикорупционерот, со оглед на прашањето на почетокот дали ги познавате, никој не ги познава од јавниот живот. Сметате ли, со оглед на тоа што сте автор на една студија која го разгледуваше модулот на антикорупцијската комисија, споредено со другите држави, каков е тој модел кој што недостасува или го нема Македонија за да се направи авторитативна антикорупцијска комисија? Каде се изгуби попат, ако вие бевте луѓе кои ве знаевме во тоа време, и вас, господине Војче Зафировски, и вас како исто така човек од јавниот живот, некои беа обвинители, некои беа адвокати меѓу вашите колеги, меѓутоа, каде се изгуби тој модел на Македонија? Антикорупцијскиот модел или систем на една држава може да се разликува и да биде успешен без разлика дали е како на Македонија или како на Хрватска или Латвија, како што јас ги разгледувам во таа студија. Целта на и мора да имаме предвид како зборуваме за македонскиот антикорупцијски модел, Државната комисија за спречување на корупција е само една алка во системот. Сепак, значи тежината треба да ја носи, треба да ја прецепираме дека е во јавното обвинителство, потоа во Министерството за внатрешни работи, но антикорупцијата е политичка борба. И од таму тежината лежи исто така и во владата и во парламентот. На крај, Државната комисија за спречување на корупција е само една институција која што е специализирана за ова, во оваа сфера и нејзината надлежност, како што спомнуваат повеќе, делумно е превентивна, делумно е едукативна, меѓутоа и има улога да истражува и да отвара случаи на судирени интереси на корупција. Се изгуби авторитетот на Државната комисија за спречување за корупција во нејзината политичка зависност. Една од моментите е што секој член на комисијата има право да повторно да се кандидира за втор избор, кој што изборот на комисијата го прави собранието, со тоа стануваат сите членови на комисијата директно зависни од претениците и од парламентарното мнозинство. Доколку недостига интегритет и недостиг има и желба кај членовите на антикорупцијската комисија да добијат втор мандат, можеме логично да заклучиме дека тие нема сигурно да го испитуваат, да испитуваат со мнежи за корупција кај претениците, кај највладачката, кај нешто треба да ги гласат структура, да. Така што имаме една политичка зависност која што неопходно е да се отторгне од оваа комисија. Господине Малиновски, за да се стигне до член на антикорупцијска комисија, треба нели собранието, односно комисијата, да ги предложи членовите. Сите вие кога конкуриравте на тоа место, како се надевавте ли или како се вршеше таа селекција? Со оглед на тоа дека денеска се обидовме да го добиеме председателот на комисијата, односно предлагачот, да ни каже како го направил тој избор од 59 луѓе да ги избере токму овие, што беше пресудно еве во вашиот состав? Знаете што, мислам дека во ситуацијава се судруваме со еден абсурд. Значи, за разлика од првиот состав како се избираше, првиот состав не се избираше на конкурс, значи, тој беше по предлог на комисијата за избор и именување. Значи, без алтернативи, значи, денеска како слушнаме, дека има 59 и се избрале 5. Значи, 10 на 1, или повеќе како доаѓа тоа. Значи, и повторно имаме проблем со авторитетот, говориме за авторитетот или проблем со авторитетот. Мангова напомна дека политизацијата или влијанието на политиката врз комисијата, да не се залажуваме, нити била порано поголема, нити сега е поголема. Тоа е отприлика, може некои мали варианти. Влијанието на политиката врз комисијата ќе биде онолку колку комисијата ќе си дозволи да биде ранлива и да може да се продре во неја. Значи, ако вие изградите механизам и одбранен механизам кон политиката, вие рачунете дека набрзо ќе престанат тие притисоци. Значи, тоа ви оговорам од искуство. Значи, втората причина зашто е авторитетот опаднат и ова анонимност за која говориме, е фактот што комисијата одбра да се затвори самата во себе си, да не биде транспарентна кон јавноста, кон новинарите,
Таа не знам пресконференција одржува, веќе не знаеме нешто се случува. И значи тоа е основниот проблем. Доколку комисијата е отворена за јавност, за медиумите, ние ќе ги знаеме и ликовите, ако ништо друго, барем по физиономија ќе ги знаеме некои се членовите на комисијата, ќе има можност новинарите да постават прашања, да добијат став од нив, значи проактивна една улога, така да ќе се оствари една интерактивност со јавност. Мислам дека тоа е основниот проблем на комисијата, за кој, впрочем, и Брисел ни сугерира во своите годишни извештаи. Замислете, во извештаите стои констатација дека Државната комисија за спречување корупција мора да ја направи својата работа видлива. Очигледно дека се невидливи. Дали господина Зафировски, со оглед на тоа што дојдовте на бевте транспарентен во Министерството за внатрешни работи, ни држевте податоци и пресконференција и ние бевме навикнати да како новинари да комуницираме со вас. Меѓутоа, дали таа комуникација веќинаше претседателско место и воопшто работа во антикорупцијската комисија? Не сакам да нагаѓам и не сакам да шпекулирам со ова што го велите. Меѓутоа, факт е дека од првиот ден кога стапив на функцијата председател на ДКСК, работев транспарентно. И не само јас, цела комисија. Последната пресконференција ја одржавме дента кога имавме седница на која избравме друг председател на комисијата. Дали од тогаш до сега има пресконференција не, одржана? Нема, ниту една. Ниту една пресконференција нема. Има кога се организираат одредени настани, кога се соопштуваат некакви резултати од истражувања. Ниту една пресконференција не е одржана. И она што господинот Малиновски го вели, тие се затворија во себе. Тоа е сериозен проблем. Граѓаните имале можност да видат што има на сајтовите, на сајтот на Државната комисија. Кој е тој што ќе отвара сајтот па да види што е актуелно, што не е. Едно е тоа што ќе го ставите на сајтот, меѓутоа сосема е друго кога ќе излези председателот на Државната комисија или член на Државната комисија и кога ќе се соочи со новинари. Меѓутоа прашањето е дали тоа има што да каже. Дали воопшто антикорупцијската комисија во последниве години има што да каже со оглед на тоа колку случаи и представки обработила или колку истраги повела. Вие кажавте дека тоа не е истражно тело, не е јавен обвинител, не може дефинитивно. Да. Меѓутоа ние знаеме новинарите дека иницијативи покренувала и тоа големи случаи како Бачило и други кои што има сериозна судска разврска. Токму така, 2011 цела беше апсолутно транспарентна. На ние во 2011-та бевме ставени пред три сериозни предизвици. Прво, дента не поставија за членови на Државната комисија за спречување на корупцијата за две недели потоа да бидат распишани избори, парламентарни избори. Веднаш се соочивме со предизвик кој за нас беше до тогаш непознаница, како членови на ДКСК, нови членови на Државната комисија. Вториот голем, сериозен предизвик беше донесувањето на Државната програма за спречување на корупцијата за периодот 2011-2015, за која, откако ја донесовме, Брисел се произнесе дека е таков документ на овие простори немаат досега видено, дека е извонредна, меѓутоа забележаа дека е преамбициозна. Меѓутоа ние до денеска и не ја видовме, не видовме ништо во однос на таа програма. Таа завршува 2015. Таа завршува 2015. Она што е специфично, тоа е кога ја носевме, ние предвидовме индикатори кои требаше да покажат кои активности се реализирани и индикатори на успешност. Колку од реализираното довело до промена на обштествениот амбиент. Колку тие промени го стеснеле просторот за корупција. Да, меѓутоа такви резултати меѓутоа, нема. Меѓутоа, за жал, евалуацијата требаше да ја врши Комисијата за спречување на корупција. До сега ниту еднаш не сретнав некаква изјава во врска со ова прашање. Мангова, имате анализа правено за 2011 година и кога ќе споредиме како се одвивале работите во однос на иницираните случаи на корупција, за да не спадне дека ја напаѓаме само последниот состав, ќе видиме низ годините дека од следење на случаи кај што има на високо ниво корупција, во 2011 били иницирани случаи на корупција со ниско ниво. Во 2012
се 16 случаи, од кои се 6 со категорија средно. На средно ниво. Значи, тука нема ниту едно на високо ниво. И факт е дека во годините на избори, најголем случај, 641 од пристигнатите приставки се однесува на изборите. Исто се случи во 2013 година. 2615 беа за избори, од вкупно 2843 представки. Што говори оваа анализа? Ако тргнеме од 2002, еве ја спомнав 2011, затоа што господин Зафировски е тука, па да можеме диалог да направи со присутните, да не испадне да ги напаѓаме само одсутните. Само да се надоврзам на ова што беше кажано. Значи, Државната комисија за спречување корупција е законски обврзана да информира јавноста. Без разлика дали има или нема резултати, за се што таа работи, таа е обврзана со закон во нејзина надлежност да ја информира. Значи, за се што прави сите истраги што ги покренува, постапки што ја, таа е одговорна да држи пресконференции. Не може во законот детално да се опишува формата, меѓутоа е тоа е, значи со тоа таа не исполнуваше својата законска надлежност да ја информира јавноста и со тоа да едуцира јавноста за антикорупција. Оно што јас го детектирав во студијата на случаите, сите случаи кои што ги има покренато антикорупцијската комисија, е тоа дека прво една што е карактеристично не презема премногу иницијативи, не поднесува премногу многу иницијативи до јавното обвинителство за случаи за корупција. А оно што е карактеристично е дека кога покренува иницијативи, тоа се најчесто од ниско ниво или средно ниво, значи избегнува истраги на пратеници, на министри, на градоначалници на големи градови, значи отвара случај на градоначалници на помали градови, на градоначалници... Дали поднеле анкетен лист или не поднеле? Направиле проневера, не знам, во школа, во средно училиште, некоја јавно предпријатие во некоја помала општина или слично. И на тој начин се, може би, се прават бројки дека нешто работи, меѓутоа тоа се незначителни случаи за корупцијата во државата. Господине Зафировски, како гледате на ова што не биле отворени големи случаи за време на вашиот мандат практично? Зошто не се водеа истраги за министри? За или... крупни случувања. Да. За да покрените одреден случај, да покрените некаква иницијатива, потребно е да имате барем основи на сомневање дека е сторено кривично дело. Треба да имате барем основи на сомневање. Се она што доаѓаше до кај нас, темелно беше разгледувано и проучувано. Папиролошки, се на хартија, беше убаво спакувано. Немате основ да покрените иницијатива. Немате за гонење, на, за гонење на луѓе од високи позиции. Меѓутоа, сакам да напоменам дека во делот кога стануваше збор за спроведувањето на изборите, ние излеговме со една многу сериозна анализа. Ја доставивме до собранието каде што детектиравме многу слабости во изборниот законник. Слабости кои овозможуваат коруптивно однесување за целиот тој период на реализација на изборните процеси од предизборието до меѓутоа она што најмногу се забележуваше на таа комисија што не ја откривте онаа дупка што се појави во средствата со кои што се финансира ВМРО ДПМНЕ, бевте нотирали неколку случаи во однос на опозицијата и никогаш не се даде одговор на прашањето кој ги финансира политичките партии и како. Ние дадовме извештај каде што точно наведовме од каде се изворите. Тие беа транспарентно објавени, беа ставени на сајтот. Меѓутоа, ние кажавме дека 3 милиона евра должи ВМРО на телевизија Сител. По основ на рекламирање, да. Закон телевизија Сител 3 милиона евра. Да. Значи таа дупка што беше 3 милиона се однесуваше за телевизија Сител? Само за телевизија Сител, да. И во тој простор, ние немавме можност, затоа што, пазете, тоа е договорен однос. 3 години имаат рок они да го подмират тој долг. Значи, после истекот на 3-те години, 2014-та, требаше некој да се најди и да рече, чекайте луѓе, што е со ова? Дали е покриен долгот?
или не? Јас само не се сеќам дека вие транспарентно на пресконференцијата ова вака го напоминавте, затоа што тогаш бивте критикувани од медиумите дека не се даде конкретен одговор. Јас не знам, Малиновски, вие очигледно исто така не сте биле запознати со тоа каде точно се детектирани парите и од каде доаѓаат, затоа што финансирањето на политичките партии е рак рана, на пример на секои избори, и ние никогаш не можеме да добиеме точен след на парите, од каде доаѓаат, кои ги исплаќа и како влегуваат. Ние направивме сериозна анализа, ви велам. Таа анализа беше доставена и до собранието со некаде околу 7-18 заклучоци кои требаше да доведат до измени на изборното законодавство. Потоа ОПСЕ ги превзема сите тие заклучоци, ние што ги дадовме, и ги прикажа како заклучоци на ОПСЕ. А тоа дека имаме точно увид од каде се финансирани политичките партии со средства за изборите, тоа може да се провери на сајтот, го имавме ние. Малиновски, како поранешен антикорупционер, дали мислите дека тоа беше, еве, секој избори истото прашање го поставуваме и никако јавноста да добие точна слика во тоа? Јас без намера да конкретно сега анализирам конкретен предмет, меѓутоа веднаш ќе кажам дека не можам да се сложам со ставот тогаш на антикорупцијската комисија по повод таа дупка од 3 милиона евра, од практична причина што изборите можат изборните кампањи да се финансираат само преку изборната сметка која се отвара наменски за таа намена. Значи, крај на приказка. Ако ќе се завршат изборите, таа се затвара и се затвара целиот изборен процес. И треба да се даде отчет, салдо толку потрошено, толку прибрани средства и салдо дека треба да биде нула. Во ситуација, сега како што се вели, 3 милиона евра имало некој останато долг кон некои други субјекти, макар било и телевизија Сите или не знам друго, кој друг, отвара прашање, повеќе прашања. Пред се, на кој начин тие пари ќе се платат? Преку која сметка ќе се платат? И дали може би тој кој се јавува доверител кон партијата ќе има некои погодности во наредниот период, па ќе се пегла преку своето, не знам, соработка со влада, кампањи и така натак. Тоа е во поглед на, мислам дека тоа прашање е голем минус на тогашниот состав на антикорупцијска и не смее како такво да остане. Имавме ситуација СДСМ, а пропо еден телевизија со слично. Не, СДСМ беше... Тогаш беше тоа анотирано и нагласено, ова не беше нагласено. Не, беше нагласено. Не, таму беше проблем од кај СДСМ затоа што земале кредит. И кредитот исто така. Добре. И кредитот исто значи. Ќе земите кредит, сметката која ќе затвори. Ама знаеме од каде се парите. Јасно е. Овде не знаеме ни од каде се парите, ни дали се платени. Денеска никој никому не останува борчен, особено за 3 милиона евра, ќе се сложиме. Нели? Кога сме кај ова превенција или која е улогата на Државната комисија за спречување корупција, многу ми остана впечатлив настапот на председателот на комисијата за избор и именување денес на во собранието, кога им посака добре дојде на новите членови. И кога вели дека Државната комисија за спречување корупција не треба се занимава со конкретни предметни, не знам, на истраги или не знам што, туку треба се занимава со создавање на амбиент каде што ќе ги повикува дека е тоа штетно, дека не е убаво и така ќе градим политики кои ќе резултираат со помала корупција. Мислам дека е тоа апсолутно погрешно и мислам дека и тенденциозно се испорачува таква порака, да не се занимаваат со работењето на актуелната власт, туку да градат, не знам, некои кампањи или не знам како за убаво однесување. Напротив, најдобрата превенција генерална се постигнува преку санкционирање или со обелоденување и истражување на крупни корупцијски случаи. На тој начин вие упатувате и отварате можност да биде санкциониран сторителот или сторителите кои се високо позиционирани во власта, меѓутоа истовремено испраќате порака и на останатите
дека може да дојде до откривање се... и дека ќе бидат под присмотра на, на комисијата и останати. На тој начин се постигнува генерална превенција. Мангова, и тоа кога ќе се испорача на адекватен начин и на јавноста, ете го амбиентот како треба да, да работи комисијата. Ако се сложуваме. Сосема. Мангова, во однос на прашањето за крупните афири, едно од крупните е токму на финансирањето на политичките партии, меѓутоа кога ја правевте анализата, дали најдовте одговор во моделите на работата на Антикорупцијската комисија дека се исправни и дека одговориле на овие прашања? На ова? Да, во однос на финансирањето на политичките партии. Дали мислите дека Антикорупцијската комисија барем до сега покажала капацитет да одговори на тоа горливо прашање во однос на финансирањето на политичките партии? Финансирањето на политичките партии прво само по себе е горливо прашање и во Македонија и во сите, да. Сите демократи, бидејќи и мора можно е внимателно и можно е аналитички да се пристапи кон тој проблем и е, и е извор на корупција, пак ја кажам, и во Македонија и во високо развиени демократии. Оттаму сметам дека мора да се работи кон промена на системот, кон тоа колку што е можно повеќе да бидат финансирани политичките партии од страна на државата, а помалку од страна на граѓани или пријавни лица, особено земјаки предвид дека уште немаме ние доволно развиена демократија или економија за да имаме економски моќни граѓани и пријавни лица за да финансираат политички партии. Не се занимава тоа на што го гледав во случаите, се не се занимава премногу, нели го имаме случајот на изборна кампања, нели на СДСМ, но не се занимаваше ДКСК многу со политички партии и со начините на финансирање. Сепак тоа е само една тематска област од незина надлежност, но да, тоа е, не навлегува премногу ДКСК во целиот незин истријат во на овие случаи. А се сложувате ли дека треба да биде еден орган кој што ќе создава позитивна клима за водење на антикорупцијска политика или како што вели Малиновски конкретно да се занимава со истражување на случаи, било да се работи за случај или за личност која што треба да биде? Мултидимензионална е незината улога. Значи, таа мора да се занимава со сите, со сите надлежности кои што се дадени. Не треба да дозволи ниту една од нив да биде многу запоставена. Самата комисија може и има право и да бара од владата, од собранието, да и се зголемат колку е потребно незините капацитети, буџетите, луѓето со кои што вработените, кои што се во секретаријато, за да може да истражува повеќе и да може да се посвети повеќе на, на сите овие и на истражни, и на превентивни, и на едукативни цели, и на воведување на антикорупцијски политики во рамки на, на сите институции и генерално во целата држава. Така што, како комисија сама, та не може да, да се откаже од дел од своите надлежности, нема да има смисла незиното постоење, доколку е само превентивно, доколку само прави политики во државата. Дозволите, само да надополнам ова што беше кажано од господја Мангова. Во регистрот на Обединетите нации, како референтна институција за борба против корупцијата во Република Македонија, е заведена Државната комисија за спречување на корупцијата. Незините надлежности се уредени со законот и таа е онаја институција која ја донесува државната програма за спречување на корупцијата. Значи, тоа е тој незин, би рекол, превентивен дел, каде што треба да искреира мерки и активности кои треба да доведат до промена на актуелниот обштествен момент, значи, амбиентот да се промени, за да се стесни просторот за корупција. Но, тоа не значи дека само тоа е незината надлежност. Она има и како сериозна задача да ги следи актуелните случувања и да постапува по пријави од граѓани, од институции за коруптивни однесувања на одредени луѓе. И истите да ги истражи во рамките на оние нејзини овластувања што со законот ги има. Таа нема оперативни овластувања, но затоа мора да има цврст линк со јавното обвинителство и со Министерството за внатрешни работи, за да можат тие да ги истражат, да ги истражат до крај. И третата компонента, соработка со невладиниот сектор и со медиумите. Невладиниот сектор и медиумите треба да бидат алатка на Државната комисија. Алатка во остварување на нејзините функции.
И граѓаните. Пред тоа го отвориме прашањето дали тие воопшто може, а до сега дотвора случаи по фрлените бомби од опозицијата. Предлагам мала пауза за реклами, се враќаме во студиото. Се надевам дека новите членови на антикорупцијска комисија го гледаат оваа дебата, па барем да видат каде грешеле предходници за да не го направат истото. Господине Малиновски, како поранечен антикорупционер, вие покренавте една иницијатива, односно учествувавте во една анализа за трошоците на Скопје 2014. А она како ја што ја подготвивте, беше едно сериозно четиво за антикорупционерите. Дали тоа четиво стигна до нив и каде заврши? Знаете, ќе стигне до нив доколку сакаат да го видат. Мислам, тоа беше најтранспарентно објавено, презентирано во јавноста, се стои на веб страни и така натака. Така да, прашањето е дали сакаат да ги видат тие факти или не. Не се тоа констатација или, не знам, моја перцепција, односно наша перцепција за трошењето на тие буџетски средства, туку се тоа голи факти. Така да, не само кон ова. Јас би рекол дека и ревизорските извештаи исто така веќе не се тема со која се занимаваат во антикорупцијска комисија или едноставно не сака да ги видат податоците кои таму се на екзактен начин поставени. Од таму вие извлекувавте случаи во ваше време, значи Бачило беше еден од тие случаи, големи случаи кои што... Па знаете, ако сакате да дознаете нешто, како се трошат, корупцијата е во принцип злоупотреба на буџетските средства. Најголемиот дел е тоа, да кажеме 95% од корупцијата е тоа. И најкомпетентен некој што може да го проследи или да го оцени начинот на трошењето е ревизорот кој ќе дојде. Ќе види како се трошело, како се исплатувани, што е сомнително. И некој што сака или што знае, особено што сака да види, тука се ќе му биде јасно. Само треба да извлече поента, да види дали е тоа сериозно или нешто несериозно, помалку сериозно, и тоа да го форматира во одредена иницијатива. Така да, денес имаме ситуација воопшто за ревизорските извештаи не се говори во таа комисија, значи немаме невладините, може би нешто околу тоа се занимаваат, меѓутоа таму нити се говори за ревизорските извештаи, а имам чувство дека и нивото на ревизорските извештаи е малку подсимнато за да не се сигнализираат некои крупни работи. Господин Зафировски, дали комисијата може да покрене истрага, односно да се заинтересира за случај и по јавно кажан збор? А овие бомби што ги гледаме од опозицијата и телефонски разговори упатува, да речеме, на наводи за одредени корупцијски случаи. Така беше и кога опозицијата информираше за Актор. Скопје 2014 веќе го споменавме. Она што беше во последно време најинтересно е набавката на опремата, која што не се истражи до крај дали се работи за преслушкување опрема од Израел или се работи за опрема на специјалците, дали отиде на приватна жиро сметка, сумата на пари која што била наменета или не била наменета за провизија. И јавноста која ќе добие толку информации очекува од некој тие да ги обработи. Ние како медиуми се трудиме тоа да го направиме. Меѓутоа верувам дека антикорупцијската комисија има механизам да процени зашто може да се фати од ова, зашто не, и да каже, ние го истражевме Актор, меѓутоа има корупција или нема корупција. Ги истражевме автопатите и кинезите што ги граделе, има корупција или нема корупција. Зошто тоа не се прави? Зошто не се прави? Веројатно ќе треба да се прашаат актуелните луѓе кои еве до денеска беа на тие позиции. Меѓутоа можеле да направат. Инаку без натаму. Не само што можеле. Тие нужно, треба и мора да направат. Значи, новиот состав, една од задачите ќе треба да им биде и оваа. Да постапат по она што можеме да го слушнеме веќе скоро секоја недела од бомбите на Заев. Јас навистина се изненадив зошто Државната изборна комисија се прогласи за ненадлежна по однос на она што што може да се слушни на тие бомби, меѓутоа дефинитивно мислам дека и Државната изборна комисија, а и Државната комисија за спречување на корупција имаат полни раце работа со се во ова што имаме можност да го слушаме неколку месеци наназад како така наречени бомби
на опозицијата. Мангова, со оглед на тоа што вие во вашето истражување навидовте примери, на пример Фими Медија во Хрватска, апсењето и пресудата потоа за Иво Санадер, тоа беа навистина големи случаи кои задира не само кај функционери, туку кај цели институции, партијата ХДЗ беше доведена во прашање во однос на незината работа. Кога ја направивте паралелата со Македонија, волјата, авторитетот веќе ги споменавме, меѓутоа како нешто што го има таа антикорупцијска ускок и ова, верувам дека се слични по надлежностите. Кој може да ги натера, практично, еве ние јавноста, веројатно сме едни од притисоците, да се зафатат со сериозна работа? Да, ускок во Хрватска е јавно обвинителство и тоа е пинаков модел, меѓутоа модел кој што ние кај нас веќе е започнат во примена. Е условеността за влез во Европска унија. Значи, не е самиот систем во Хрватска кој што даде резултати сам по себе, туку интеграцијата и преговорите кои што е Хрватска ги водеше за влез во Европската унија, извршија притисок кон целокупниот систем во Хрватска да истражи и да ги детектира највисоките случаи на корупција и да постапува по нив. Така што и сега во Хрватска тоа не е веќе на толково ниво, намалена е тој прогон на корупција, меѓутоа тоа е еден од силен стимул за која било држава која што пристапува. Очигледно ние не мислиме да влеземе во Европска унија, веројатно што не се зафаќа антикорупционерите со големи случаи, меѓутоа еве вие кога сте ги фатиле случаите како национална платежна картица, бачило и ред други случаи, го правевте тоа од какви предсе мотиви? Од тоа што вашиот адреналин, да речеме, како авторитети или како членови ви налагал дека треба да истражувате тоа ви е работа, или за да ја приближите Македонија кон Европската унија, која беше основната цел? Сепак тоа се случаи за кои што денеска пак некој може да ве обвини, сте ги работеле и од политички мотиви или од едно од друго, или сега критикувате, ако нели критикувате актуелни, веднаш ке ви речат вие сте проопозиционно настроени и слично. Не знам за какви политички мотиви може да говориме кога вие отварате крупни случаи кон некој што ви дал мандат. Мислам, прво тоа да го расчистиме. Значи, навистина постоеше голем ентузијазам, постоеше предизвик кога ќе добиевме дали е ревизорски извештај, дали е нешто некој по некој друг канал дојде на некоја информација, се работеше максимално отворено, буквално на полн состав со секретаријат, и навистина е непријатно вие да глумите некоја сега недоветност, па да не гледате нешто што е очигледно. Значи, беше навистина еден транспарентен, еден отворен начин на работа, каде што навистина така беа поставени работите што носеше кон некои резултати. Инаку, велиме, имаме јавно обвинителство, имаме полиција, имаме институција, нели, финансиска полиција и така натака. И сега се постава прашањето, па добро, комисијата што работи сега? Она повторно влегува во нивни надлежности. Не. Улогата на комисијата е да будно внимава дали овие институции си ги вршат своите работи. Така да не имавме, може сеќавате, еден жесток судир со јавното обвинителство тоа, затоа што не сакаше едноставно да постапува по случаи кои беа очигледни, мислам, како да кажем. И не можевме да се помириме со тоа и моравме буквално да водиме војна институционална, комисијата со јавното обвинителство за конкретни случаи. Значи, проблемот е во тоа и улогата на овие независни тела, секаде, не само кај нас, меѓутоа профилот на нашата антикорупцијска комисија е особено таков, да внимава дали останатите институции си ја вршат својата работа. Па ние имавме ситуации да имавме поднесено иницијативи за кривично гонење против јавни обвинители, кои дозволија да им застарат предмети кои беа очигледно, алиби се постапувало колку време да помине и така натака, не се постапувало како што треба и така. Меѓутоа, рековте дека работата да ги гледат работата на институциите. Која гледа работата на комисијата? Тоа е освен јавноста која што еве од време на време подсетува дека постои таква комисија, собранието ги гледа извештаите на антикорупцијската комисија. Меѓутоа, имаше еден обид за интерпелација на председателката на антикорупцијска комисија која што не беше изгласана. Колку тој
механизам на контрола пак на антикорупционерите делува, очигледно не делува затоа што нема коректив, како да нема коректив. Се слагам, јас секој ќе видите и согласно законот за спречување корупција не може да биде различен член од антикорупцијска комисија. Значи може по свое барање, ако биде осуден таму е на казна затвор или деловно неспособен и така. Значи има една комотна позиција да може да настапува согласно своето убедување и едноставно мандатот да го помине како што треба. Е сега, кој е механизмот? Механизмот е совеста и личниот интегритет. Ако вие го внесете својот личен интегритет и совест во работата, има ли потреба поголема мотивација да работи како што треба? Од тука и законската обврска за транспарентно работење. Значи, она што... Так, повелете? Мислам дека битно е тука да напоменаме дека собранието има контролна функција врз Државната комисија за спречување на корупција и кон останати други институции и комисии кои што таа ги избира. Значи претениците не ја користат години наназад својата контролна функција да поставуваат претенички прашања до членовите на комисијата. Значи тоа е една целосно пропуштена можност која што тие можат секој месец да се обратат и да постават прашање до комисијата што и како работела. Тоа е едниот механизам. Другиот механизам, другите механизми се повеќе демократски инструменти, односно граѓанското општество и силни независни медиуми кои што ќе ја повикуваат постојано на одговорност комисијата да дава отчет кон јавноста, кон граѓаните, бидејќи сепак таа е избрана од собранието и се е платена од парите на граѓаните. Кога сме кај парите на граѓаните, морам да ги кажам буџетите кои биле издвоени низ годините во однос на антикорупцијската комисија. Во 2009 во изразено во евра било 386.991, 2010 било помалце 283.739, а во 2015 година е 507.837. А во 2011 господине Зафировски, вие кога сте биле 294.536. Значи, кога зборуваме пак за бројот на вработ податокот вели дека најмалци вработени имало во 2010 14, а најмногу вработени имало 25. И кога пак зборуваме за што најмногу се троши, 90% од сумите се потрошени на платите на членовите на Државната изборна комисија, односно вработените, тука спаѓаат платите и придонесите за нив. И сега, ако збориме пак за бројот на представки, оди обратно пропорционално, или кога зборуваме за високо ниво наследение на корупција. Значи, токму затоа јас предходно го поставив прашањето на контролен механизам. На што се трошат, еве, вие сте биле преседател, господин Зафировски, парите во една антикорупцијска комисија, освен на плати? Дали ова и на патувања, и на дневници за патувања? Дали оваа антикорупцијска комисија има доволно средства да спроведе истрага? Со оглед на тоа што јас работам истражувачко новинарство, знам дека не е тоа ефтина работа. Некогаш на вистина се истражува, потребни се документи, време, средства, луѓе. Меѓутоа, дали ја не можеме да видиме во расходите дека тој процент оди токму во истражувачкото работење на антикорупцијското? Најмалку пари има за истражувачка работа. Во ставките од буџетот на Државната комисија за спречување на корупцијата, најмалку пари се даваат за истражување. Затоа, Државната комисија за спречување на корупцијата соработува со амбасади, со невладени организации кои можат да одвојат средства. Но, пак ќе кажам, основен фундамент треба да биде интересот на заедницата, на обштеството, да се спроведе сериозно истражување, да се спроведат сериозни активности во сферата на борбата против корупцијата и таа да покаже интерес, таа да одвои средства за таа цел, за таа намена. За жал, најголемиот дел од средствата одат за плати, надоместоци на плати, за членовите на Државната комисија и за вработените внатре. Колку е просечна плата на член на антикорупцијска комисија? Во 2011 беше нешто под 1000 евра. Сега, ако ги пресметаме овие 507 со бројот на вработени, некаде доаѓа повеќе од 1000 евра. Може би со придонесите веројатно со придонесите. Значи, не се мали платите, за да не се засукаат ракавите целта ми. Далеко од тоа дека се мали платите. Манкова, каков е случајот во другите држави во однос на финансирањето и работата и во однос на истражувањето што ги прават?
Различни случаите, меѓутоа да, ова е мал буџет за комисија која што треба да, која што е специализирана и која што треба да има оно што се очекува водечка. Меѓутоа големе ако се одвојува само на плати, зборуваме можеби е мал за работа, меѓутоа знаете како е. Порано мислам дека вие кога бевте членови или председател беа две просечни македонски плати и беше платата на антикорупционерот. Да, можам да ви кажам и директно. Две просечни плати не, туку беше 25.000 денари на доместо кога го добивавме и тоа беше так од буквално од рака дадено од собранието. Значи сега значително поголем како буџет. Со тоа што тогаш беа волонтери, условно кажано волонтери. Така? Да. Да, значи сија работеа својата работа и има надоместок од 25.000 денари. Од 2011 година со измените во законот се професионализира работењето на комисијата и членовите станаа условно кажани професионалци и платата им се утврди на коефициент 3. Значи, три просечни плати. Да. Меѓутоа, од која ќе им заврши мандатот, ги чека нивното работно место, не добиваат апанажа. Да. Ги чека нивното работно место. Работното место им мирува, додека се членови на државата. Очигледно имаат поволна позиција во обштеството, знаете, сепак добиваат плата, а од друга страна имаат и загарантирана работа. Дали, со оглед на тоа што дека ги истражувавте мангова моделите за антикорупцијска комисија еве во нашата земја, дали овој модел е исправен модел? Зошто луѓето не сакаат да се истакнат, да работат, сепак земаат добра плата, имаат загарантирано работно место и знаете, вака сега за народов ќе биде чудно, што некој не би си ја работил работата. Пак е напоменам, мислам дека од цело она што можеме да го видиме компаративно и во Европа и во други држави, не можеме да кажеме дали има исправен или неисправен модел. Право на државата е како ќе ги организира овие системи. Сам по себе ова не е лош модел. Мислам дека она што е клучно е сепак јавното обвинителство, да е тоа што има и капацитетите, и човечкиот капитал, и технички можности да ги врши истражувањата, истрагите на за корупција, но антикорупцијската комисија на некој начин да ги врши овие улоги кои што е превентивна, едукативна и контролна врз останатите органи. Така што не би рекла дали има исправен или неисправен модел. Меѓутоа, она што е проблем, што ова ваквиот модел како таков не носи резултати и антикомисијата не ја врши својата улога да биде контролор и е зависна, политички е зависна. Значи, зашто? Клучно едно од прашање, тоа е оно што спомени на почетокот. Значи, лицата кои што се кандидираат за оваа позиција мора да располагаат со висок човечки интегритет за да се справат со ваквата работа. Значи, вие, кога кандидирате да бидете член на комисија, треба да бидете спремни дека вие сте наспроти целиот политички естаблишмент и целата државна администрација. Значи, треба да бидете свесни дека преземате мощна одговорна јавна функција. Јас сметам дека и тие членови и други лица на јавни функции треба да имаат високи надоместоци, бидејќи не сме да бидат подкупливи. Да, но исто така треба да бидат и мощно јавни и транспарентни во тоа што го добиваат од државата како надоместок, за да можеме да гледаме тие па да не злоупотребат, да не ги злоупотребат своите привилегии. Примерот од ускок во Хрватска е што таму со закон е одредено дека во секој момент на јавниот обвинител и кој што го води јавното обвинителство против корупција и организиран криминал во Хрватска, значи во секој момент без никаква најава може Министерството за внатрешни работи да му влезе дома и да му направи увид случајно да не најде да нешто. Тоа ми е и следното прашање. Малиновски, од основањето на комисијата од денеска, нас новинарите секогаш не интересираше што пак имаат во своите анкетни листови антикорупционерите. Кога ја направивме последната емисија, кога ја правев во однос на имотот на функционерите, се крие, не се крие, има пари, позаимиците се кеш, што нелегално го трансферираат и слично, ниту еден антикорупционер не можевме да најдеме колку пари има и што
што се поседува? Зошто е нетранспарентно ова? И зошто до денеска немаме листа на имот на антикорупционерите? Знаете, некој ќе рече дека законот ја создава оваа ситуација да нивните анкетни листови не бидат јавно објавени, затоа што во законот вели дека сите избрани именувани функционери своите анкетни листови ги депонираат во Државната комисија за спречување корупција, а членовите на антикорупцијска своите анкетни листови ги депонираат во комисијата, во собранието, во комисијата за избор и именување. И сега велат, е па добро, нашиот не треба да го депонираме у комисијата, бидејќи не е таму, не може ни да дојде на сајтот на обработени податоци. Тоа е небулоза и тоа е, како да кажем, една дополнителна некоректност на членовите на комисијата, бидејќи самите гледаат дека нивните анкетни листови го имаат истиот статус како анкетните листови на сите останати функционери. Па може да речат, да се обратат до комисијата или сами да кажат своите анкетни листови ќе ги објавиме на веб страната антикорупцијска, никој за тоа нема да им замери. Ја не можам да разберам. Затоа што тие членови, тие треба да бидат промоторите на транспарентност, на отчетноста, и ако они со својот пример сега наоѓаат 300 причини или изговори да не ги објават своите анкетни листови, како ќе промовираат добро однесување и коректно однесување на останатите? Господин Зафировски, сакавте ли вие да кажете што се поседувавте, а тоа не можеше да се направи, зошто не го направивте? Јас ја затекнав таа состојба. Значи, бев изненаден кога разбрав дека нашите анкетни листови не се ставени на вебсајтот на Државната комисија за спречување на корупцијата. Се обративте до собранието? Се обратив во писмена форма до собранието и побаравме нашите анкетни листови да ни се достават да ги објавиме на вебсајтот. Меѓутоа, тоа барање каде заврши? Не ми е јасно, јас кратко потоа заминав и остана така. Мангова, до кој да се обратат новинарите? Веројатно до собранието, ние така и се обративме за да видиме дали ќе ни одговори на прашањето што поседуваат антикорупционерите, меѓутоа тој процес очигледно некако се развлекува и долг еве добивме нови антикорупционери. Така е праксата да се обратат до собранието? Да, мора да ви одговорат. Ви обратите со собранието, тие мора да ви одговорат. Дали во другите држави ова прашање е транспарентно? Што поседуваат антикорупционерите? Како избрани функционери? Да, значи, тие што ги водат овие, што ги имат оваа одговорност, оваа надлежност, јавно мора да се знае што поседуваат. И во други држави се објавуваат нивните имотни податоци, значи, нивото на транспарентност во развиени демократии како Велика Британија сад, значи оди до тоа ниво да вие секое патување кажувате дали сте одзеле дневница, кој ви го платил патувањето, дали од кого сте примиле донација ако сте политичар, особено во вакви случаи на лица кои што се антикорупционери или прогонители. Сакам да напомнам една клучна мана на системот на анкетни листови е тоа што исклучиво е само моментален. Значи, ние имаме пристап и јавни се анкетните листови само на актуелните функционери. Кога заменуваат функција, веќе не знаеме. Веќе во моментот да, кога се не се на функција, вие не знаете што поседувал. Значи, само затоа што една личност веќе не е на јавна функција, не значи дека неговиот анкетен лист треба да биде тргнат. Значи, тоа ДКСК мора да го коригира. Тоа што бил премиер, министер, пратеник, неговиот анкетен лист се уште е треба да биде јавен за периодот кога бил... Да видиме да не се збогатил во меѓувреме после функцијата, очигледно. Пауза за реклами и одиме во завршница на дебатата. Продолжуваме со дебатата, односно одиме во завршницата. Еве за крај на оваа дебата, која што може би изгледаш малце едукативно, особено за новите членови кои ќе дојдат на функција од утре, да видат што не треба да прават, за да не се повтори ваква дебата последна година или после неколку месеци. На сите функционери им даваме по 100 дена, за да видиме што ќе сработат. Не знам дали ќе има време од 100 дена за антикорупционерите, мислам дека е предолг рокот, на нив би им дале 10 дена, не повеќе, да се адаптираат на условите. Меѓутоа, еве како за крај.
Мангова, што вие би им советувале на новите членови на антикорупцијска? Што треба да направат за да не бидат критикувани како нивните предходници? И што е она црвено светло, алармот, што е запален и што тие треба да го да угаса, што се вели во однос на моделот антикорупцијски и нивната работа? Да разберат прво што е нивната работа и надлежност, а тоа е да им служат на граѓаните во тоа во опитот да ја намалат корупцијата во земјата, да се борат против корупцијата во земјата и да промовираат и да имплементираат антикорупцијски политики во државата. Значи, земјајќи го тоа во предвид, тие мора да разберат дека функцијата која што вршат е јавна функција. Значи, се одговорни за неа пред граѓаните, пред медиумите, пред собранието, ако и покрај тоа што пишува дека е независен орган, значи да разберат дека не е таа приватна функција, туку се одговорни да истражуваат и да се борат против корупцијата во земјата. Затоа е потребно високо ниво се разбира на интегритет, меѓутоа човечкиот капитал мислам дека е најклучен фактор во тоа кога преземате јавна функција. И земајќи, пак ја кажам, во ова предвид, значи треба да разберат дека јавноста има право од нив да бара и тие имаат одговорност да ја одговорат на јавноста за се што е во нивна надлежност. Господин Зафировски, со оглед на тоа што сте биле во на таа страна, сега сте во полагодна позиција, меѓутоа еве од искуство, што може да им препорачате вие на вашите колеги? Најнапред да констатирам дека алармот е вклучен. Дебатата во собрание денес многу јасно упати на заклучок дека се работи нетранспарентно, се многу затворени, а самото по себе значи дека нужно мора да се отворат, да бидат транспарентни, натаму мораат да бидат посветени на борбата против корупцијата. Им советувам подалеку од политичарите, подалеку од оние што им сугерираат да отвараат или да затвараат одредени случаи. Они си имаат закон, нивно е да го спроведат законот и подалеку од политиката. Само уште една порака. Невладиниот сектор и медиумите да ги користат како алатка, како инструмент за да можат да ги остварат своите функции, своите одговорности кон граѓаните и кон собранието, кон оние што ги избрале. Господине Малиновски, со оглед на тоа што вие бевте во оваа платформа за антикорупција, што ја создаде невладиниот сектор, поранешни членови на антикорупцијска комисија, тука за вас ми се наметнува за крај прашањето, треба ли да се трошат половина милиони евра годишно за антикорупцијска комисија или треба да се направи некое ново тело? Или пак што би било и вашиот совет еве до антикорупционерите? А вака како што е поставена работата, се плашам ако продолжат како досегашниве да не исчезнат и ние на крај ќе го поставиме прашањето па зошто од буџетот да се трошат пари. Значи, што е бе вашата порака за крај? Знаете, во животот, како и во бизнисот и генерално во животот, има цена на чинење и резултат кој треба да биде постигнат. Дали треба да се троши половина милион евра, зависи од тоа каков продукт добиваме, како резултат добиваме од тоа тело. Ако не се промени нешто, ама драстично се промени во наредниот период, еве тоа е нов почеток, комисијата има нов состав и така натака, тоа е нов почеток, значи ако не се промени нешто суштински, мислам дека тие пари се џабе фрлени и само на некој начин глумиме дека имаме некое тело, дека нешто работи и од тоа немаме никаков ефект. Значи тогаш биле фрлени. Меѓутоа длабоко сум убеден дека на Македонија и треба вакво тело кое ќе си го најде своето место во системот, повторно да се осознае, и членовите треба да знаат дека ова комисија треба да биде локомотивата, односно двигателот на антикорупцијските политики. Таму да се креираат антикорупцијските политики, да анимираат, да ги ангажираат сите ресурси кои постојат во општеството, од невладин сектор, од медиуми, значи тие морат во себе да ги прифатат и да ги ангажираат сите оние сили кои може да меѓутоа претходно сами да се ангажираат. Сами да се ангажираат, значи да се отворат и да зрачат кон останатите субјекти кои се. Во таа насока еве господин Зафировски напомна како се креираат програмите и така натака.
Тие беа порано креирани со масовно ангажирање на невладин сектор, на институција, на друго. Комисијата е само јадрото на, од која зрачеше. Значи, ги ползуваше сите потенцијали кои ги имаат овие останати. Да се вратат на тоа. И напротив, и понатаму, кога ќе се прави отчетот, секој гледа до каде се стигнало и што. Значи, само на тој начин можеме да бидеме ефикасни и да се оправдаат овие, колку рековте, половина милиони. Ви благодариме на вечерашната дебата и учеството во емисијата и се надевам дека ово што го разговаравме ќе има некаков резултат кај антикорупционерите. Да се надеваме. Вам, почитувани гледачи, ви посакувам пријатна вечер.